По шести пат се одржа една од најмасовните манифестации во Источна Македонија и покрај лошите временски услови, сепак Бабината баница во манастирско-туристичкиот комплекс Еленец во Македонска Каменица ги собра пензионерите, но и туристите од целата држава. На 1100 метри надморска височина во живописната природа на Осоговските планини, вчера баниците се месеа и печеа под вршник, а за најдобрите имаше и награди, кои ги обезбедија Здружението на пензионерите и општината. Се одвиваат сите активности согласно програмата, се подготвува Бабина баница на традиционален начин, културно-забавната програма тече и секако за задоволство на сите граѓани кои што се присутни овде, ќе имаме еден убав ден. Денеска сме центар на пензионерски збиднувања, па и пошироко. Поздрав до сите оние кои ги исплаши времето, ќе зажалат зошто не се на Еленец. На оваа манифестација присуствуваше Нил Стивенсон, генералниот директор на рудникот Саса, кој забележа дека е задоволство да се присуствува на една традиционална македонска манифестација, но и да се вкуси познатиот македонски специјалитет. Прекрасно е да си овде на Еленец и да се види традиционалната македонска култура и секако сите овие луѓе. Пензионерите и туристите се презадоволни од одржаната манифестација, која оваа година, според нивните коментари, била одлично организирана. Инаку со Бабината баница се отвара и сезоната на традиционалните пензионерски манифестации кои се одржуваат низ целата држава.